Драг бико, пролета ти носи период на стабилност, раст и лична трансформација. Додека другите знаци ќе брзаат да започнат нови нешта, ти ќе се фокусираш на градење, подобрување и уживање во плодовите на твојот труд. Ќе почувствуваш силна желба да внесеш повеќе хармонија во животот, да се поврзеш со природата и да го зајакнеш своето внатрешно чувство на сигурност. Работа и финансии. Во кариерата оваа пролет ќе ти донесе можности за напредок, но нема да бидат нагли и ненајдени, туку резултат на твојата внатрешна и досегашна работа. Ако работиш на некој проект, ќе почнеш да ги гледаш првите резултати. Ќе имаш можност да зацврстиш позиција, да стекнеш доверба од луѓето околу тебе и да го зголемиш својот приход. Финансиски, ова е добар период за штедење и паметни инвестиции. Ако имаш желба да купиш нешто значајно, недвижнина, автомобил или нешто што ќе ти користи на долг рок, пролета може да биде вистинско време за тоа. А совет е: немој да брзаш со одлуките. Сѐ што ќе направиш со трпение и план, ќе ти донесе успех. Љубов и односи. Во љубовта оваа пролет ти носи топлина, длабочина и можност за вистинска поврзаност. Ако си во врска, ќе почувствуваш потреба за стабилност и сигурност. Ќе бараш емоционална длабочина и ќе имаш желба да поминуваш повеќе време со партнерот, градејќи стабилна и хармонична врска. Ако си слободен, можеш да запознаеш некој што ќе ти понуди вистинска емоционална сигурност. Ова нема да биде летна авантура, туку нешто што има потенцијал за сериозна врска. Совет: не се задоволувај со површни односи. Твоето срце бара нешто автентично и вредно. Здравје и енергија. Пролета ќе ти донесе физичка издржливост и стабилна енергија, но ќе треба да обрнеш внимание на рутините. Ова е одличен период да започнеш нова здравствена навика, било да е тоа јога, исхрана или редовно движење. А совет е да се погрижиш за своето тело со љубов, а тоа ќе ти врати со сила и здравје. Заклучок за периодов е дека е стабилен и продуктивен. Пролета ти носи сигурност, личен развој и можност да создадеш нешто трајно. Но не се плаши од промените, бидејќи тие ќе ти донесат напредок. Ви благодарам.